Нов протест пред владата на Република Македонија најавуваат членовите на Сдруженијето на стечени работници и технолошки вишок УНИТ од Куманово. Обезправените работници уште еднаш ќе го кренат гласот и ќе побараат од надлежните решавање на нивниот статус. Донесовме една одлука после 15-ти да излеземе на еден протест за да покажеме и ние дека постоиме, зашто сите се борим за своји права, студенти за своји права, хонорарци за своји доприноси, а ми што ништо не зимамо со години, редно и ние да дигнеме глас, да кажеме дека постоиме, дека не смо сите изумрли, дека има живи стечајци и да побараме еден спас и да побараме да се сгрижи конечно овај категорија на стечајци. Протестот, како што велат од Сдруженијето, ќе заврши символично со поставување на штандови за собирање подписи со кои стечајците ќе побараат подршка за изгласување на закон, со кој на оваа категорија граѓани ќе им бидат обезбедени по 6.000 денари месечно. Инаку најголем дел од нив живеат без приходи, дури и без социјална помош. 2004 година никој не ми праша на врат дали имам, дали немам. И тоа што имам социјално, по 2000 сега ми ке нали наради што имам од општина некој кратно помош од жена што пред морфа ми беше жена ми пошили 6000. Од мене апел, ако фирмите одат на тендер, се апелира од тите настечајци одеке од Куманово фирмите кои беа во стече, да одат на тендер и да бидат регулативно згрижени и вратени работните односи, сите работници што на улица и да се продадат, ама со тоа да се вработат луѓето. Во Куманово живеат околу 1300 стечени работници. За разлика од порано, бројката е намалена како резултат на зголемен морталитет на оваа категорија граѓани.